Местната заедница Чардаклиево, тие спомени сеќавање на трагично загинатиот припадник на македонските безбедносни сили во конфликтот во 2001 година, Влатко Петров, одржува меморијален турнир во мал фудбал. На досегашните 19 одржани турнири продефилирале стотици мајстори на малиот фудбал, кои со учеството со своите екипи придонеле за афирмација и популаризација на малиот фудбал, како и за ренометот на овој меморијален респектабилен турнир. Годинава требаше да се одбележи јубилејниот, 20-ти по ред, но организаторите беа принудени да го откажат, притоа почитувајќи ги мерките и протоколите на здравствените власти поради коронавирусот. Првобитно беше предвидено турнирот да се одбележи символично, и тоа на 20 август, асоцирајќи на јубилејот. Но имајќи предвид дека финалните натпревари секогаш се одржувале на ден Илинден, така и организаторите решија да го поместат терминот. Символиката на јубилејот беше изразена со палење на 20 факели околу местната заедница Чардаклија, со што и на овој начин организаторите го привлекува вниманието на спортската јавност и на тој начин и годинава го споделија споменот и сеќавањето за нивниот трагично загинат бранител Влатко Петров.